Добро вечер, Антонио Милошовски. Што вечерва се случи во собранието? Па вечерва, за жал, уште една се покажа вистинското лице на власта. Комисијата за европски прашања, може да се каже, трагично, но сепак станува комисија на Дивиот Запад. Не заради членовите на комисијата, персонализирано е, сметам, заради председателот на оваа комисија, Пратенеко Тарбера Деми, кој што си дозволи, освен тоа што го кршеше деловникот и не даде процедурално на колегите пратеници да дадат предлози за измена и дополна на дневниот ред, почна и со вербални вулгарности, со фрлање на тврди предмети, со насилство, со кршење на дел од инвентарот и благодарение на една и две поприсебни пратенички од неговата партија, не настана некој поголем инцидент или поголема повреда. А инаку, тоа што го баравме е согласно деловникот да се расправа, да имаме една точка на дневен ред за заклучоците на Европската Унија од Брисел. И сакавме нова комисија, каде што господинот Тарбера Деми турка неделовнички продолжување на мандат на судии, што е во закон за судии, не е за работни односи, сакавме да разговараме за заклучоците на Европската Унија, но очигледно е дека се нервозни на таа тема заради неуспехот на актуелната влада на ДУИ СДСМ и таа нервоза ја демонстрираат на еден ваков вулгарен насилнички начин. Утре ќе имаме посета од европарламентарци и не знам што да им кажеме кога председателот на Комисијата за европски прашања се однесува на ваков начин. Наместо биде дом на демократијата, често сме сведоци на вакви инциденти, за жал, последниве години. Зошто е тоа така? Затоа што не се почитува деловникот. Одговорот е јасен. Некој во ова собрание, но и во извршната власт, сметаат дека ако се на влијателни позиции, дека можат да прават што сакаат и како сакаат. И сметам дека тоа води кон тензии и вакви немили случаи кои што ги предизвикува власта. Дали има најава за координација, имаше помеѓу да свика председател на собранието Талат Џафери? Она што го знаме дека во моментот има координација помеѓу владеачките партии, СДСМ, ДУИ, НСДП и некои други, но што... Не сте повикани или не учествувате? Ние не сме повикани на таа координација, но и зашто да учествува човек кога не може на еден нормален начин да си ги извршува пратеничките должности во комисија каде што председава човек од власта. Благодарам. Молам. Тоа беше разговорот со пратеникот Антони Милошовски, редовите на ВМРО-ДПМН. За некои 10-15 минути се очекува и останати реакции во пособранието на политички партии по инцидентот кој што се случи на Комисијата за европски прашања. Ти пренесеме ни во живо.